Голем благослов, магичен мој колективо. Добре дојдете на Уналум Тарот страницата и Уналум Тарот канал. Јас вас сите ве поздравувам и од сето мое срце ви се заблагодарувам за секоја ваша енергија упатена кон мојата страница и мојот YouTube канал. Многу ми значи и ми давате пострек да бидам се подобра и подобра во моето исчитување од тарот картите, а сето ова ќе биде наменето за вас. Денешната тема ќе гласи која генерална промена ќе се случи во месец декември за вас. Имаме две групи кои што ќе бидат во енергија да се препознаете или пак да дознаете, да земете смерница. Улогите секогаш можат да бидат заменети и секогаш ќе може да пристапите како и ќе вам ви одговара во енергија да бидете во добро здравје, добра енергетска вредност и да знаете дека секогаш промените мора да се случат, без разлика колку и да ни е тешко во нашата енергетска вредност. Ајде да видиме што сакаат да ни кажат овие две групи. Изберете која сакате, по ваша интуитивност. Ова се кратки, брзи видеа, кои што ќе бидат генерални. Оваа последна карта е како совет за вас, енергија да имате и совет во овие две групи. Овие се генерална промена која што ќе треба да се случи во вашиот сегментен енергетски дел, случка, настан, момент во сами вас, во љубовна енергија, каде што и ќе треба да се случи до крајот на декември, значи во текот на овој месец. Ајде да видиме што ќе ни кажат тарот картите. Доколку се одлучивте, јас ќе почнам да исчитувам првата моја група. Ова ќе биде првата група, ова ќе биде втората група. Интуитивно одберете си. Вака, значи, генерално земено во вашата енергија на првата моја група е дека ќе треба да пристапите на женски начин, значи вашата женственост да негувате, вашето мајчинство да го негувате, да бидете секогаш поврзани со универзумот. Емпрес ни дава можност да бидете во енергија, да секогаш бидете поврзани или пак ќе се поврзете со некоја персона која што ќе треба да ви го промени начинот на размислување и вашиот сегментен енергетски живот. Да пристапите кон поврзување. Енергија на алијанса е поврзивна енергија. Да се конектирате со персона која што ќе биде во ваша можност да дојде во ваше разбирање, ваша сродна душа или пак енергија, ако се работи за работна енергија, да се конектирате со персона која што ќе ви биде од закрила, која што ќе ве заштитува, ќе ви дава енергетска вредност и ќе ве почитува максимално во вашето излагање во работниот однос. Енергија, да, доколку се работи за мајчинство, да поработите на вашето мајчинство во месец декември. Тарот картите тоа ви советува. Таа е генералната промена која што ќе се случи во енергија, да некој и некому во првата моја група ќе биде во енергија на недоразбирање. Можеби со вашиот партнер од значење, љубовен партнер или пак вашиот енергетски партнер. Може ќе биде недоразбирање на принцип, енергија, судбинска промена која што ќе се промени во месец декември, ќе биде во некое недоразбирање на ваша сугестија, на ваше размислување или пак на некоја друга енергетска вредност спроти вас. Енергија мајка, син, мајка, ќерка, енергија да биде во можност ваша љубовна енергија или пак ваш партнер во работа. Некое недоразбирање ќе се случи со тоа што ќе се промени во момент да се посветите на работа на ова недоразбирање, и да се уцврстат можностите да бидете во енергија на напредок, да сето ова недоразбирање го поминете како една судбинска промена која што ќе биде во енергија да бидете во добра енергетска вредност и да завршите оваа година со ваше залагање, со ваша потпора и со ваша енергетска вредност. Ајде да видиме и втората моја група. Енергија Емперор, царица и цар. Енергија да овој цар биде во можност да донесе битна и важна одлука по повод неговото семејство, каде што и се собираат енергии да донесете некоја енергетска вредност во вашиот дом или пак во вашата работна организација, која што ќе биде во можност да блеснете во овој месец декември, да бидете успешна, да бидете успешен, енергија каде што и ќе треба да соработувате, или пак да бидете во врска со госпоѓа, жена која што е со црна коса, или пак да биде со темен тен, енергија да нешто ви зависи од оваа госпоѓа или пак од оваа жена која што е во ваше домашно енергетско обкружување или пак енергија да е на работен план. Енергија да ќе отпочнете еден нов почеток со оваа женска, темна женска енергија, која што ќе биде во можност да направите состанок, да бидете во поголемо друштво, енергија каде што ќе отпочне нешто ново. Може да е и ова ваша енергетска вредност, љубовна енергија, каде што немало комуникација, но судбинските промени ќе бидат во енергија да се промени овој месец во вашиот енергетски разбирлив момент, каде што ќе треба да направите прв чекор кон оваа енергетска темна жена која што ќе биде во ваше значење, за да се отпочне нешто ново во вашиот живот, енергетски стил, каде што новата година веќе ви ја отвара новата врата, судбинска врата, која што царот, ова е енергија на Овен, овневска енергија, е да бидете во ваша асертивност, да бидете во ваша внатрешна енергија, каде што ќе треба да заштитите некоја сопруга, некоја жена, енергија да е ваша сопруга или пак ваша блиска соработничка, енергија каде што и можеби ќе слушнете озборувања за оваа госпоѓа или пак жена, или пак енергија која што ќе треба да ја заштитите, ќе треба да излезете во пресрет. Момент каде што вашите нови почетоци се на самиот праг да се променат во однос со тоа што било претходно. Доколку ви се допадна ова видео, клемувајте, многу добро читање. Енергија да се гледаме во наредни пораки кои што ќе ни пристигнат во овој месец декември. Поздрав!